Ајде, Зарбочиво, бурбучиња, срциња мои. Идеме, Емил Пита, 238 бурбученца. Идеме малку порано, ко требаше 13 сато. Стартуваме порано, утринска, трае до вечер до 19, 20 сато. Избираме не еден, не двајца, пет души срциња, пет души, една од поголемите награди во Емил Пита. А спонзор кој може, срциња, да е? Мојот брат од Швајцарија, од Цирих, Димитар Деспотов, Деспотчето, Бурбучето, убавко доделува 100 франака. 100 франака доделува, батемче, кој ќе слета доле, вика на пет души и ти, батемче, со нив. Што ќе ги гледаш и ти? Ама вика дека нема проблем, брат ми. Значи, пет души избираме. Не жале, брат ми, 100 франака пушта за шест души со мене. А прашајте, слушајте пажливо, бурбученца. Деспотчето е у Швајцарија 8 години, 9, тука некаде у Швајцарија. Цела фамилија си работат, си бачкат и доделува, како што речеме, 100 франака, ги пушта доле по вечер, батемче, кога ќе дојде и, а прашањето е, Деспотчето со што се занимаваше у Штип претходно? Своја приватен бизнис, свој приватен. Работил е на други места, неколку работи, али највеќе се работил за себе и е продавал нешто. Што? Со што се занимавал Деспотчето у Штип? Тоа е прашањето, не е тешко, сигурно знаете што е продавал у Штип. Што се занимавал? Одговорите, срциња, тука. Наградната игра, како што речеме, стартува поранко малку и трае до вече 19, 20 сато. Вече компјутерот исфрла пет души, кои кога ќе дојде батемче у Штип, другата недела, организирам кај Дацо, пет души, дружба со батемче. Па кога ќе дојде Деспотчето од Швајцарија и со него ќе има уште, он кажа, ќе има батемче од мене уште награди. Сега моментално нема си дојде летото, ќе си дојде натака есен или зимо, не знам како ми рече. Значи, секоја чест, алалника му е, има многу како него такви гастарбајтери наши, ама нека да подарат на никој. Он вика, батемче, на мене ми е мерак, сакам од мене да си почастам за здравје, за среќа. Секоја чест, брат ми, Господ ќе ти даде не дупло, 100 пати повеќе, да знаеш, тие 100 франака. Тоа биде сигурно, батемче. Секоја ти част. И уште еднашка прашање, срциња, со што се занимаваше Деспотчето у Штип пред да оде у Швајцарија? Што продаваше? Ајде, помош ќе ви дам малку. Дуќанот беше Горно Мало. Е, така. Помош, ај, може ќе ме кара, ама не можем ја така. Мора да ви помогнам да одговорите точно што повеќе души на прашањето, за да бидете потенцијални добитници на убава наградичка, срциња, не е малку, илјадарчо кафанка за еден. Не е малку, таман да се расположиш, ракичка, салатичка, некоја скариче, пртамаричка, некоја пијачка и капата на страна. Нога преку нога и гитла. Секоја чест за брат ми Деспотчето, Димитар. Тешки такви луѓе да има повеќе, ама тоа е. Значи, и има уште, постојат добри луѓе, тоа бидете сигурни, срциња. Една песничка на крајот, често, може да кажеме за Деспотчето, за брат ми. Jer nas dvoje još imamo, jedno drugom šta da damo. Pustite me da ja vidim, da ga vidim na tren samo. Jer nas dvoje još imamo, jedno drugom šta da damo. Старт, Емил Пита, 238, Бурбучиња, нека ви е со среќа на сите и се слушаме вечер, 19, 20 сатот. Ако има време, батемче, може да биде и уживо, тоа не ви гарантирам 100%. Ајде, срциња мои. Поздрав, чао, чао.